Согласно генералниот урбанистички план на градот Скопје, овој булевар е предвиден за изградба уште во 2002 година, а подоцна потврден во 2012 година со генералниот урбанистички план од таа година, кој што е се уште актуелен, кога градоначалник бил и господинот Коце Трајановски, инаку градоначалник од редовите на ВМРО-ДПМН, што значи дека овој булевар е ветуван нешто повеќе од 20-тина години. Булеварот се простира на државно земјиште во рамки на генералниот план, кој што за тоа е определен и се знае дека таму ќе биде изграден повеќе од 20 години.